Супер. Ама поентата е да биде Слушаме. После долго, долго време, конечно сте лајв. Стартајте. Ајде. Ајде. Треба вовед да има. Ајде, добре дојде. Драган Китановски Драш. Фала ви за покана, дечки. Господине Драган Китановски Драш. Колку време го чекам овој момент. А? Значи, као за прва епизода не почести со твоето присуство. Фала на поканата. 6 месеци брифираме за Драш. Да, значи кога, Ама не ја викнавте Натали. Леле, паднала, нема врска. Ни тргна. Ама не го намести како што треба, шо ти, брат? Види се. Твојата страна. Blame game одма. Ама твојата страна. Уште не сме почнале, blame game има. Твојата страна Ајде, падна. Ајде, па ти голема работа. Мора нешто да фејлнеме. Да. Да не фејлнеме ние. Да. Па и да фејлнеме. Да, што има врска, прва епизода. Па да, да. Не идеме по шаблон, ете. Никако, не. Значи, ништо не е договорено. Не Само прашањата се договорени, не знам. Не бе ни кажа, ова прашајте, ова иде се снима сега. Ова не ме прашувајте. Се снима ова ако ме прашате, станувам, искачам. Е, па не ги знаеш прашањата, да? 20 прашања има напишано, писмено македонски напишано. Како го не му е добро. Како го поминам летниот распуст. Да, е, се. Прашања за Драш. Крај. Ајде, ајде. Ајде, Натали. Да почнеме. Праша го ти си, Натали. Па не бе, ајде, што има врска? Ја у принцип знам, ќе се правам дека не знам многу работи. Ајде, прво, ја го немам ова запишано, ама многу ме интересира и никогаш не сум те прашал од каде Драш, зашто Драш? Дали е као имаме драш као нашиот жаргонски што го користиме? Е, па не. Или Драш као траш, ама со Д, зашто си Драган? Не бе, мора. Значи имаше една глупа серија. Ова те немам прашано. Училишта скршени срцава. Добро ти го закочи. За добре дојде. Не си траш. За добре дојде. Ама нема врска. И драш, и драж е интересно. И едното и другото ги користам сега. Например, сега гледам дека со жето, само драж, драш. Да. Сега еве драж. А што имало емисија? Не бе. Значи, австралијански некои тин серии, ама компилација бевме ние таму, не знам, седмо, осмо одделение. Марче не бил роден? Да. Ја мал. Не знам кога беше, така нешто, знам дека бев уствари основно негдека, може и да е пред седмо, осмо тоа, така да. Имало некој лик, карактер таму? Да бе, имаше некој Хрват. Добро. Во австралијанска серија Училишта скршени срца, Heartbreak High, ете куцна, не знам, на Google ќе видиш. Глупост да, ами ради него, као, еј, тој беше Драшич и го вика Драш, нешто таму, и Драши, Да, така, да, остана тоа. Немам еден, имам поише надимација, така да, и лаги, не знам што таму, ама никад енигмата и мистеријата не сум го користел тоа. Ми ја разреши. Сега а иначе драж е да има убавина, да е нешто Па да, поради тоа мислам. И да не е драш. Да, и да не е драш. Значи, ја Ради звучноста е многу јако и буквата е убава Ж, онака. Абе, не знам, ради кирилица и едното и другото и све би го користел. Кечи, да. Ова го мислев, ова не можев да спијам. Не, и добро е што е стално кирилица. Реално. Пошто е кирилица? Да, многу поштујам ја, баш она хардкор кирилица и тоа е тоа. И на стикери. На стикерите ете ќе ти објаснам дека уствари гледаш као Драган има драгон, змеј. Опа, Кит, да. Ановски, Анови горе. Као овакво е да си Не ми е добро, брат. Написе нешто. Написе. Да се смирам? Написе, брат. Браво, браво, многу, многу добро. Пауза за рекламите. Ајде да почнеме, чекај да почнеме со првото. Требаше вака да прошетаме. Не се гледа што. А, ќе се види? Не, не знам. Нема да се види. Добро бе, нема врска. Може после да го измонтираат. После ќе го ставиме бе, што? Да. И гледаш сите реквизити. Има А ние не му даваме стикери тета тет. Имаме друго за него после. Не, тоа е друго. Па тета тет се потрошија, треба да нарачаш. Имам ја, имам. Имам. Имам дома. Па требаше ги донесеш. Ќе му дадеме флаер. Држ, ќе ти дам нареден пат, за 6 месеци. Не се тепајте, после емисијава, соблакање маиците сите, мачкање со зејтин и не сме дочистени. Ќе се решиме, ќе се решиме. Крај. Кажи ми, малце клише прашање, ама убаво е да го знаат сите, тоа е, ја не го знам за тебе, ама која е првата меморија твоја на цртање општо, дали, објасни ги твоите почетоци, значи, дали класика како и сите нас, твојата прва меморија или искуство со цртачко ти било кога сме имале ликовно предавање или некој час у основно или како си почнал, дали со графити, дали знам дека ти имам слушано некој интервју дека првиот графит ти е од Не, прв графит му е Prodigy, брат. Prodigy, ја Пантера. Мене ми е прв бенд Prodigy живот што сум го чул. Не, брат, прво Металоини, после Prodigy. Јас со Prodigy на 7 години, вујко ми за Нова година ми донесе CD, онаква шит принт некој, и не беше албум конкретно, туку беа као Prodigy песни собрани хитови, CD беше. Значи било 99 98-та, нешто така. Сум бил роден. 98-ма, Знаеш дека тогаш имаат и дојдено, не знам, 90. Да, мајка ми не ме пушти, зашто тогаш ставаа у пијачките дрога. Леле. Да, сега ме пушти. Кај се сега тие што ставаа? И многу сум среќен, го фатив Кид Флинт, го фатив жив. Е, та, та. Бевме у Охрид на концерт, али да, као траш песни, Траш песни? собрани, А, траш песни. Траш. Беа собрани и тоа ми е прво CD што сум го имал во живот. И други имам тетовирано. Што имаш? А, да. Од The Day Is My Enemy, не, тоа ми е многу мејнстрим. Ама, ако кој искочи The Day Is My Enemy, ако ти текнува со лисица, една позадина што беше. Да. Да, и тука внатре има. Да бе, не знам, Prodigy као пак е и значењето на Prodigy, The Prodigal Son, тој што ќе направи све, ќе го изгуби имотот, на пример, тоа е пак библиска прича некоја таму. Јаки ми се тие сите символики и уствари ние на рипит ги повторуваме истите работи ради, не знам, така сме сетирани вајда у главата и у сите тие приказки можеш да си се најдеш сами од себе, дека ете, не знам, ќе направиш све и свашта, ќе си го опрљаш образот Божи што ти го дал, да си добар и како што треба и после да се вратиш па назад. И тоа. Нема врска, не било ради тоа, тоа е ради бендот бил графитот. Така да тогаш не сте имале уште, не си Да, Драш ама не еве, било, никнем, тагови, не, такви брат, ствари тоа сте немале. Потпишав Драган, значи. Така? Да, бе, тагот. Дали, еднаш ја и ти, кога се шетавме, еднаш ја и ти, дали ова вистина сега, колку пробам да се сетам колку ми текнува, АМСМ рекорд на една трафостаница, таму ти е не, првиот чекај, графит, чекај. тоа е? Не, не, не. Ми имаш нешто спомнато. Не, тоа е исто тамо на некои почетоци, тоа е 98-ма, 99-та, Утопија пишува. Да, значи ете сте бирале зборови едноставно. Порано, да, не пишував онака као tag name, него зборчиња некои. Не беше се кечи. Urban Curse, Madness, не И знам си буквите што. што ти се И свиѓаат. буквите да пробуваш секој нареден графит, ти е со нареден стил, пошто нешто пробуваш различно, не знам. Ако ете почињаме тоа демек почетоци, брат, не ми било онака Добро, ама само од каде сте графити, гледале? него. Зашто немало тогаш, верувам, не Абе, инспирација? Немало, ама, на пример, имаше луѓе што патуваат, некој ќе донесе списание Списание, или да. нешто и сега ја пак не сум од таа прва генерација, прва, прва скроз. Јас сум имал контакт со нив, Така, иначе да, не сум. Значи си имал база од кој да гледаш примери, такви да, ствари. Не е толку стар. Да. Не, бе, не го кажав тоа што. 85-та пред мене имало и други, на пример, имаше, Тоа е не знам, генерацијата на Цека, на Страјк. Да, и Така. тие имаше, не знам, Ико Партал, никој не го спомиња, ама многу јак лик од Тавталиџе, што, значи, имаше на салата у Коменски end-to-end графит, на пример, тоа сега не го прави никој, што се вика, не. Тоа го правилно тогаш. Да, да, да. Мислам, за тоа време, брат, било mind-blowing, сериозно. Поставување стандарди и примери како треба да изгледа, наверојатно. Да, ама многу заглави тамо. Мислам, тоа си е негова тоа, поради животна тоа дела? прича. Па не, брат, не, не. Да, небитно да не навлагаме се. Трансови, Негова мансови, света. тамо многу дроги. Така. Тоа е. Тоа е пикот на рейвовите. Брате мили. Значи, кога Шлапатарници. Значи, мене кога ќе, искрено, јас кога сум почнал со цртање, јас сум почнал со графити. Значи, не сум чепкал реализам, не сум чепкал ништо. Ти си ми бил пример и сме те гледале и сме учеле од тебе реално. Јас тогаш не се ни познавав со Марче, тебе. ја прв пат што сум ти видел слики се цртежи твој Да, ама од тоа е, портрети. тоа е многу после тоа. Зборам, ја почињав Озбилен со си. графити, ти ми беше и Миленце Срк, да го поздравиме. Ајде, Значи, Миче. како пример и како идоли ве гледав и се уште ве гледам. Значи, кога ќе А нема потреба така да ме гледаш. Добро. Кога ќе ми текне на, кога чим више збориме за твоите почетоци, мене одма ми текнува на страницата Come Clean. Ја држеше Сенс, не? Не, не, не. Come Clean Баш на ја таа држеше висев редовно цело време, значи буквално пратев све што и да се постира. Ивица. Како се Или тагираш? Jazz 83. Jazz 83, да. Сега по друг name, друг никнејм, сега го викаат Штрафче, работи како тонец на 90% од македонскиве бендови, не знам, има соработки со светски артисти, ко Ману Чао и што ти ја знам тамо све. Значи не се бави со Поздрав до Штрафче. Не, имаше еднаш еден период, ми понуди демек да го превземам тоа со Come Clean. Сега бе пред скоро исто. Не постои страницата? Не постои страницата, сакав да го прашам дали ги има сликите негдека како архива, дали ги чува. Е? Мислам дека не. Тоа све Тоа падната страната, све е таму ставено, не постои више сигурно ништо, Е, тоа е, за жал, таа е причата. Ја ги имам скриншотнувано, може да чувам Ако нешто. чуваш, Може брат, да тоа е чувам добро, нешто. затоа што искача дека све од 90-ти до сега ние немаме никаква датотека онаква дигитална или Ама уште за култура нема. И ѕидовите се зрушени. Не треба нено тоа. Ме разбираш, не знам, познати текиња имаше скейт парк ондека сега кај што е Рамсторот и оној Diamond Mall, не знам што све не таму испонаправија трговски до трговски, значи по ѕид до ѕид е се. Е па тоа е, бе, не знам. И се по Влада шабанарија. Да. Така, да. И сега таму имаше, не знам, имаше цртежи на кеј што се испобледени, некои фасади се сменети, прекречени. Ама знаеш, ете, се изружиле све, се направило, штета голема е, ама барем да има слики, нешто да се сеќавам. Е, па нема луѓе што чуваат. Значи сигурно има некој нешто архивирано, треба, еве, ако има. Да, и треба да Еве, јавно би побарал, ако има некој нека пише или нека каже, ја имам фотографии или имам сликано нешто од графити. Добро би било, ете, ако ги собереме, да имаме нешто, па да се издаде во некоја знаеш, печатен, као некоја збирка и да се нешто, знаеш, чисто да го имаме како архива. Греото е, брат, тоа да пропадне. Зашто се заборава, ти ќе го знаеш, ја ќе го знам, Марче, новите други генерации, не бе, кој. Чао, толку. Да. Пошо е познато Скопје, не знаеме. Види, ние немаме ни еден фанзин, немаме ни една книга, на пример, што е направена од графити, цртачи за графити или не знам, малче жал. Има книга за музика многу добра, рок енциклопедија. Да, тоа е супер, да, таа е на Тошо Поп Симонов и има за сите, да, да, топ. Дури го има мојот бенд што е апсолутно непознат. Да, да. Не има, значи чим нас не има. Значи опфатено е све. Да, ние, да, Weird Flex. Ние последен пат свиравме 2010-та. И тоа онакви свирки, Кастро. Малечки, е многу добра, ама ете, за Значи, тебе ти има во енциклопедија, Абе, брат. Без име. Вау. Има едно списание, она Балкан Шиона што го правеше. Ама тоа не е наше. Не е наше, ама е... Има македонски артисти, да, сигурно, има, да. Има една цела, еден цел број во кој Поздрав што до Шиона. Да, Шонка, поздрав. Има за Скопје. Сега во тој период нешто што се архивирало, не знам, додека беше и Руки тука и Целе. Така да, има нешто и треба да имаме нешто наше. Мене баш убави време ми беа тие, уживавме, значи, буквално чекав да се постира, зашто тогаш уште бев многу млад, не сум земал таков ризик за да цртам на ѕидови и вие ми бевте баш. А ти, значи, кога имаш тогаш почнато со графите, со графити? Па можда в трето, четврто оделение, не ми текнува. Многу рано е тоа, да. Тогаш уште нема фатено молив, ништо, баш само маркерчиња, графити и копирање на нивните стилови, искрено. Мене ми текнува тој период, вие, тоест ти, не знам дали со Мачка, имаше период на whip paste, низ град, имаше период на даски што стававте на дрва. Еј, да, да ни кажеш малце за тоа. Тоа беше баш многу интересно. Не знам кој прави whip paste, никој не прави. Па не. Или не такви даскичиња, што беше поентата на тоа? Значи, поентата, зашто да го цртам целото тоа и да, исто како у денешно време стикер што прави, брат. Исто било, ме разбираш, тоа е све нацртано на, ете, рецимо, некоја А4, го сликаш со апарат и се умножува, на пример, на А3 или и го не знам, или црташ на, не знам, еве, некоја си волкава ролна хартија, го црташ све тоа и за побрзо шлапаш тапетол, го лепиш тоа таму на ѕид и стои така. Да. Исто како што лепат плакати овие за свирки, за концерти, за Шабани Шауличи и све остало таму. А со даските што беше? Ми текнува, ама не знам, не ми текнува целосно која беше. Немавме некоја дадена поента, него едноставно кај на Мачка баба му у Ѓорче има дворче нешто и од така од стари даски па нешто ќе испрскаш со спреј, нешто со маркер и чисто као еј што да правиме со овие, дај ќе ги закачиме. Низ град, ама ги краделе сигурно, така. Да, да, да. Имаше еден потек, на пример, од Карпош 4 до сега кај што е Сити Мол. Есенско време беше, идеме кај тука птици ќе ставиме. Птици црташе Мачка тој период. Да, бе, памтам све, памтам. Ги закачивме, една недела не трае. А таа што имавте, имаше како во пиано форте беше, ти беше заедно со Мачка како работилница се одржуваше таму? Да, тоа беше како after school activity за деца. Да, ми тек. И дали изложба имаше на крај? Па имаше нешто такво, Миро Грчев идеше таму, Любен Маџиров. И да, не знам, доста дечки, Милан Лазаров, ракометаров идеше. Да, што ми има кажано, уствари. Озбилно, поздрав до Мечка и поздрав до Миро. Да, да. И мислам, онака супер кул дечки, ете само Мирче реално остана некако таму. Активен на црта, и Симон доаѓа, што А, што тетовира? Да, да. И не се знам со Симон, ама супер, супер, да, бе, окей, супер работи. И што сакав, као, не знам, као работилница некако беше тој концепт. Добро беше затоа што у тој период беа актуелни графити. Бе, цело време како успони и падови со графити сценава и сега има некои што ќе се закачат и го тераат тоа подугачко време. Иначе, не знам, онака, треба да ти е јако и да Завист, не како очекуваш. Завист го осеќаш, така, Е, па, како потреба. Треба да се залјубиш нешто едноставно да, да ти биде, Ама како да ти генерација биде сте дел од поделени тоа. графитџи. Има, нема, Нормално. има, нема. Не е као константно да има Абе, цело време нови артисти. Знаеш, Па, за разлика од тату артистиве, барем јас Е, што може да гледам, пребациме последното татуирање малце, Пошто малце е зашто е поише моја сепак тема тату. као тату љубител, не тату артист. Да, добро. Да, Абе, ама знаеш, таму да речеме има, а сега на месец дена веќе излага нов артист и тоа зборам. За тетовирање? Да, квалитетни. Буквално. Супер, кул, А тоа. Квалитетни искачаат на месец дена. Па искачаат Не доста можеш да бидеш квалитетен за месец дена. Не, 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 зборам секој месец се појавува по некој нов. Нов, да, ама квалитетни стануваат, Ама да. нема, она, повеќе се добри артисти него лоши, барем за Да, бе, да. македонскава сцена. Зашто имаат Тоа е многу моје поголем мислење. пример сега, имаат од каде да видат Да. и многу полесно можеш да прогресираш у било што, да. не само у Имаш тетовирање. све, има и интернет, има и туторијали, има и све и свашта. Све имаш на YouTube, Знаеш, човече. Абе имаш, ама ако не си посветен, што? Така, Па да, се може све- некој да ти даде, ама ако не си посветен, Ако не го пак сакаш тоа, ако Бра, нема да. драж. Тоа е индивидуално кој како ќе си Нели? се посвети околу стварите. Ете, не знам, све е скроз различно. Ако гледаш ете графити, тоа е ти колку ќе експериментираш и какви скилс ќе стекнеш со тоа како ќе работиш со спреј. Значи има топ цртачи имаме и за графити, и за у тату сценава. Горе доле вака ако гледаш, некои од нив и се преклапаат, ете и Блажо работи и графити и Балдо и Мирче. Реализам, Абе, мурали. Ете сите, не знам, ете го и Трендо Кумановчево, не знам и Дейвид има, знаеш, ако црташ и сега не може да не сакаш да пробаш со машинка. Да. Значи, ете, ако збориме за почеток, што како било, Ирина, па ај нешто да ми нацрташ ме, разбираш, така почна муабетот. Ина ми рече, еве, тука нацртај ми нога, некој И гледаш зајче лепи, нацрта. Ајде. Да, бе, ај денес, како бе, ја не сум фатил машинка претходно. Ама јако ете, некако Ама кога почиња го тоа. имаш, го имаш. Абе, не дека беше нешто кој знае колку успешен првиот обид. Можам да кажам дека е и со блоаути и со све, ама Нормално, сега како сме и сите. живи и здрави сега. И јас го имав тој проблем. Ја имав, дури сакав да се откажам на почетокот од првите Абе, месеци, уште пред да маче, дојам у тоа Nameless. со коил или бе, абе, значи пак е Уште друга е поголема шансата за блоаут со коил. Коил е што брчи многу. Коил е ова Да, што го има да, закачено. да. За аматери да објасниме. Ја имав проблем што е стварно, мислам, блоаут ти влијае, особено ако немаш некој да те потапша по грб, што не знам дали треба да ти рече уживај, ќе научиш се у свое време, не може никој да го има фатот од прва. Значи, ја го имав проблемот, прво имав блоаут и после викам, ај, нема да стискам толку, ќе стискам помалце, Леле, па после памтам. имав проблем, И дојдов тоаш и у дојде, Nameless, не да, бев уште кај вас. Да, да. Ти текнува и не стискав Ама добро, толку. бе, брат, таа си ја попрел, си ја попрел. Да. Ете и таа, Ама не ја знам, знаев ако таа сам му направил средина. Блоаут, направи му каверап или Ама среди ако не му, е, пробаш, Ама не ја знаев таа средина, викам, не може ни силно да стисне, не може ни малце, па како треба, човече? Као нема шанси, ова не можам. Човек, Сакав се да продам, откажам. сакав да продам машинка, сакав цело опрема да продам. Жи ми се дека Ги нема Па дека холод, И отидов, и отидов со драж се знаев некако од кај целе од графити шоп, нешто со Блажа онака се знаев. И као испаничен со клиентот, отидов да, Да, видат еј, види овој мајсторите. што му е, брате, ајде, окей, да. ќе Да, и стиснеш Блаже таму, ќе му нешто ја као ми направиш. кажа, поздрав и до Блаже, уживај се, ти треба километража, треба пракса, не можам, еве, и јас и Он и некој да ти нов ми каже од дојде. прва што Не тоа може, не брат. треба, седнеш и да го повториш истото и тоа е тоа. И подобро е да не закопаш толку него да закопаш, ама еве ја и сум закопал и Да, што е, па- брат, сега тоа е. Со Да, здравје си ги сепак е, носам. сепак е Да, човечки така, со фактор. Па, Мене нема. па у последно Абе, време, брат, толку не ме интересира дали овдека има фатено боја, дали нема фатено. Знаеш, ја сакам секоја. Затоа што ги имаш издегустирано стварите Така. и порано не Значи, на Малце прва се сменија работите затоа што, ете, не знам, порано имаат тетоважи тие што се бедес само, сега имаат сите. Ама Па, нема затоа врска, почна не. стават Види, тетоважи, да, што за да сакаш да видам. биде бедес. Бедес со Не. пола цртани филмови, мислам, ама добро. Добро, бе, нема Кој ги веза. гледа далеко не се Кул гледа. е све, бедес ама изгледа. целиот момент е окей, бе, брат, тука е human factor, ме разбираш Да. и сега и да Не е има лист, нешто, не е хартија. Да. Ама и добро е да има Не си некоја грешка, принтер. не знам, Бе, мене ми не се се ги памтам. грешки, Па може има на пример грешка. негде каде не фати боја Да. или нешто, окей, Ништо се страшно. дешава. Има- Ако е некој цепидлака, ќе дојде, Ама ќе ја има поправи. некоја перфекција во неперфектноста, Е, тоа. мислам дека. Да, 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 да. Ако Абе, сакаш, Брате мили, тоа на пример еве со мачка, пак ќе се вратам за графити. Истото тоа сме го збореле за У моментот, на пример, ти црташ и обично знаеш дека со четки работи. Да, бе, да. Бара мазен ѕид да е, не знам што. И сега кога ќе му протече, брат, поубаво изгледаат цртежите негови, кои раздрипани и све. Кога не пазиш толку, или ти избега некоја линија. Да. И не е ништо страшно тоа, некако пак изгледа. Ајде да е у реализам, Блаже тоа што го брка, таму по ќе ти смета ако ти избега нешто, можеби. Да, ама гледаш, тоа е сепак тоа кој кон што цели. Да, например, нормално. Правилно е тоа, е тоа. Да, да. На Мачка се по, како да кажам, по стрипски цртеж има некако, поилустративен, гротесни раце, некои такви издеформирани. Издеформирани, баш. И сега секој си има некој си свој стил, не знам, така да. И тоа за грешки, знаеш како ми е, секогаш на првите две-три тетоважи си поиспаничен. Бараш со сила, еј, кај ми утнал, кај, како идеш више и сваќаш дека Две-три, првите месеци, брат. Па и така. Онака баш паника, несигурност у себе. Да. Шо мора да проеш низ тоа. Па сега ја и ти као сме се тетовирале, знаеш шо ми се има со него десено? Ми сега во 11 вечер, шо преш, брат, утре? Ништо, му викам. Имаш нешто план? Не. Ајде те тетовирам. И не го прашувам што. Тоа е Идам. Добре, да бе. Бам. Чао. Тоа е кога ме фаќа криза. Ја имам тој проблем. Ама и мене ми е добра. Ме фаќа криза некојаш за да направам нешто. И можам буквално ете да. И знае дека ја тетовирање, да бе. Тогаш најдобро можеш да издвоиш тогаш од мене, брат, да знаеш. Ама ме фаќа криза за тетовирање. Ама не, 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 не. Знаеш што, тоа не е криза за тетовирање, него треба нешто да создадеш. И сега многу е убаво ако имаш некои клиенти што самите може да што имаат доверба да ти се доверат на тебе. Да. Не знам, мене тоа е ретко многу. Мене ми се Најдобро ти искаче тогаш од тебе. Да. Кога имаш целосна слобода. Не дека имам, не знам што, цртежот мој е линија. Линијата ми е најбитна, не знам, ете, ќе источкаш нешто, црно-бело сакам. Сакам и у колор, ама на други луѓе, на себе, не знам, некако. Чудно ми е ова вака, на тебе топ сме збореле, на него да. Супер исто, ама брате мили, ја да си гледам у боја раце, чудно ќе ми биде. Ќе се навикнеш, бе? Овој муавет пред некој ден, извините, прекинувам, баш со Љубе го правев, те гледам, добро ти е колор, ама не е за мене, брат. Истиот муавет. Истиот. И целиот момент ми е дека секој треба да си најде тоа што му е интересно. Не знам, ете, конкретно за цртеж кога требало и сега ќе ми раскаже некој прича, ова сакам, она сакам, у твој стил нацртај ми го. Абе, ја додека не најдам онака дека е ова, тоа мене прво да ми се свиѓа, па на клиентот, не го правиме. Мислим, десено, на пример, да ми е у 12 закажан терминот, ја до 11:30 не ми е готов цртежот, го завршуваме. Претходната вечер цел ден сум цртал, на пример, цела вечер сум го цртал тоа. И кажам, добро, го имаме, ама ќе дојдеш друг ден. Пребиен, брате, мили, не иде сега тама, седнеш, сега, не знам, тука ногата да ја правиш. Да. Битно е да му се свиѓа на крај на човекот, така да. Битно е на двајцата да се свиѓа. Да, да. Да, ама и многу влијае кога си одморен, кога си психички спремен, кога на место ти е се, зашо влијае у квалитет. Да. Кога не си спиен и кога си спиен, кога си Имаш некој процес thinking за она како да спремиш дизајн за, или ти е онака инспирација моментална што ти доаѓа? Абе, или има некој патерн? Последно време, ајде ќе го, апропо моето, ќе го продолжам прашањето твое, гледам дека вметнуваш македонски везови, религиозни моменти. Тоа го немало порано кај тебе, ама сега во последниве неколку години. Абе, Марче, пак ние треба да си ги задржиме и да ги испоштуваме некои од тие ствари кои што се проткаени во нашиот фолклор или во постоењето на. Знаеш, од многу работи пробаа, нели, као да не избришат, ете, име, сменја. За мене не е сменето името, уште сме Македонија, уште се осеќам како македонец и, ете, тоа е мојот начин на бунт да покажам дека тоа сме, ете, не знам, пак е гледаш со некои православни мотиви. Да, да, да. Така да, црква има тука нова. Да. Не знам, сакам да ги има тие ствари. И треба и да ги има. Ако гледаме, на пример, порано, од што се одржале и обстојале стариве, од тоа во кое што верувале и тоа што го правеле, така да. Баш. Не знам, мислам дека многу битни се, низ фолклорот се проткаени многу ствари, ако гледаш, на пример, конкретно околу везовите, азбука е тоа. Азбука е, секое знакче има значење, така? Да, бе, брат. И има, на пример, не знам, конкретно у Украина или во Русија, така комуницирале, на пример, извезена блуза и тамо у некое друго село кој иде, тој знае, и, на пример, на таа и таа дета се крева у ваздух, не знам, мостот, не знам што тамо. Така комуницирале. Тоа се скриени азбуки. Значи, паметни биле стариве. И она со конкретно везени миленца, не знам си што тамо. што е, ние се палат и ќе ти доаѓа ќе ти каже, еј, нацртај ми, сакам Dreamcatcher, па нацртај си го Милето од баба ти да ти е. Да, Што не, исто баш е тоа. Абе, брат, имаме Е, па наши баш е ствари, имаме Халоуин наши и 1 април. Што е секогаш ги Па добро, може и Не ги задушница, ругам, ама не знам што да кажам. Така. Брате, мили, смешно Некако ми е. ми е, Некако. Нема, имаме нема наши везе, некои. Да. Добро, треба да се одрж... да се поддржи Абе, све, да се одржуваат традициите. Па да, ама не е наша традиција тоа. Халоуин? Па да. Не е нашо воопшто. Знаеш, прифаќаме многу работи што се од западот, као Свети Трифун, Валентајн, знаеш, Да. пак е Абе, имаме ден за љубов, тоа е, Имаме на пример, не знам, вера, надеж, љубов, на 30 септември, Да. што не го славиш тогаш, Да, брат? не Мислам, знам. Не сум хејтер, него зашо мора да превземеме све од западот, кога имаме многу појаки ствари тука. Па зашто тоа е мейнстрим, така преземаме ние. Мислам, не дека е правилно, ама како Секој општество како сака. Да, бе, на крајот добро, на как, денот. да, не ги ругам луѓево, него Ја знаеш како сум, нека се презема, ама барем нашево нека остане, да не го Да, бе, тргаме не, но, под ама треба, тепих. знаеш како и да се дискутира за тие работи. Кај нас, знаеш, што искача дека е глупо. Еве, имав сега пред скоро време се видов со Стефанија, девојче која што живее и работи во Берлин, везе ствари. На пример, она од тоа се одржува, има followers, не знам, таму е бум тоа. Произведува облека и не знам таму. Секакви ствари. И сега она ги цени и ги вреднува тие традиционални вредности и во такво општество кај што има во све и Берлин. свашта, сваќаш? И сега зашто овдека ние не сме тоа? Да го запоставиме, да. Ние си го запоставуваме сами. Зашто да е тоа нешто лошо или бау? Или да се срамиме од тоа, или да го избегаваме. Ама брат, Баш ете, напротив. на 90% од ние што сме, бабите правеле или миленца, или не знам оние, како ги викаат, Слики, не, бе? гоблени, не, Гоблени, Кој не немал знам на шо е. телевизор. Е, па тоа е бе, не, знаеш, од целиот момент е дека, океј, тоа е дел од нас, треба да го прифатиме како така. Да, ама работите се Амерички менуваат. Dreamcatcher или на баба ти миленца, тоа е целиот момент. Баш е Дека така. треба да сватиш дека биле нашите стари биле многу посвесни и ја читале природата, ги гледале тие патерни таму, па го создава миленцето, сваќаш? Треба да знаеш и геометрија, и математика и да си хендкрафт И да си со вешт рацете. у раце, да. Концентрација. Да, да, да. Ајде, не го Како како и во не, нема врска, како и во графитите, значи ти имаш препознатлив стил и во татуажите. Значи вметнуваш и таму твои моменти. Не можеш да утнеш татуажа на Драш, драш едноставно. Нема шанси. Исто не знам дали знаеш fun fact, кај што има драш направено графит. Таа зграда, тој објект е безбеден Види од како. од гром, земјотрес, од било што, било каква колатерална штета. Тоа е Можно е да стварно држи вистина. вода, да. Да, ова 100%. муабетов кога ми го кажа, се згазив од смеење. А. Да. Тоа е како поминало кучето, кренало нога, се подмочало, ама ајде ќе кажеме дека не ти Него се бе, руши се, куќата. Радуј се. Не, ама се стилот реално сега стварно се познава. Да, Дај ми не можеш да утнеш. 100 татуажи, пет од нив нека бидат твои, ќе ги погодам. Има Да, да, бе, ама било пак е каква тоа не. и до око, и истренирано, и ако ги следиш луѓево, знаеш. И Е, ја да, можам, бе, да, брат, можам тоа е да точно. кажам, секој која тетоважа што ја сработел. Да. Значи, иако, еве, и од овие реализам што работат, можам да знам кој Ќе е ги на Маче погодам, Вангела, да, е на да. Блажо, да, бе, брат. Ина, Ина нема Да, утре. нема исто, Watercolor гледам некоја перверзија, Ина е, знаеш. Да, да, да. Партали. Ама тоа е многу добро што сите сте различни. Да. Знаеш, он вика, преска учев, ми беше драш идол, ми беше, ама нормално. пак има негов стил. Тоа ми се свиѓа, Ама, тоа е брат, многу добро. Значи, не е учел од тебе, ама и ја не, ќе не, бидам не, драш. Ама не е многу тоа добро. поентата, таа Да. како го направиш ти, шо правиш, ти правиш само верзија. Да. Е, па затоа Ама е супер. убаво е да Значи, имаш поентата е- инспирација Да, од некој, нормално. ама да си И вметнеш со тој збор момент. можеш Да. да го инспирираш човек, не мора така. Не, мислам, од самиот муабет, ја што сум ти викал на тебе, биди свој. Не сум ти кажал никад вака или вака треба да правиш. Кога сум ти зборал така? Никад не сум ти кажал ова треба или не треба. Добро, ама сите имаме инспирација од некој инфлуенсер, Тоа е некаква. тоа. Ама ти стварно добра околина си имал за учење, реално. Најдобрите. Да. Најдобрите. Да, добра, добра екипа беше. И да имаш Нема поддршка и да си шит да те Нема поддржат и да муабет. не си да те поддржат, што е многу битно. Не ми се веруваш кога се деси тоа. Па и ти таму Нема се врска. запознавме, уствари. Еј. У Nameless. Да не се И со тебе. расузувате се. Да, да. Остај ме, после ќе плачам. Имаме на интересно две-три прашања од Миле Срк. Ја ништо не Спомна прочитав дека иначе па до супер, сега, ама брат. Па брате, Добро. што има врска бе? До сега Ќе сме ти ги добри. дадеме за дома, брат, па одговори си. Ќе ни ги испратиш? Да. Прати ги по Ќе ни ги пушти. Нема на Zoom, ќе се снимаме после. Леле, Ајде, малце пребациме на графити, не знам колку зборевме за татуирање, ама пак ќе фрлиме после пак. Моментот, значи, Ајде, Миле Срк. Миче што зборел. Вика, праша го моментот кога сте цртале на Јужен булевар и ве уапсиле, па сте оделе на општо корисна работа и наместо да чистите, пак сте цртале по зидови. Значи, место да чистите, пак сте цртале. Значи, ти ми имаш кажувано мене дека неколку пати ти имаат фатено се, не знам колку сакаш да зборуваш за ова, ако не добро, сакаш, брат, сега нормално е тоа. И едноставно Не трауми од детството. Да, да. Не му збори така. Не, мора. Едноставно, место да вршите општо корисна работа, знам си ми кажал, си им давал ресани, нешто благо, си им. Абе, кај нас такво е општеството, подкупуваш Не, јас знам само дека вика, моментот кога, моментот кога сте цртале на Јужен. Значи, три пати не имаат апсено. На Јужен булевар чиме, тоа значи дека е со руки и со Миле Срк. А биле Миле? Да, чекај, Јужен булевар е она кај што беше Рамстор, позади Рамстор, така? Е, да, па таму. Е, тоа е, значи со руки не фатија. Можеше да не извади џуџето, да јебе матер. Да направеше само вака. Ама нема везе, ни пишаа казна и ние седевме надвор ко мулиња, надвор од комбето, оно у комбе на топло, пошто надвор беше гипсарица. Ладно беше, ме разбираш, нешто шкртавме, ајде, окей, ни пишаа казни и демек не ги плаќаме, дај ни за општо корисна работа. Отидовме за општо корисна работа, комунална хигиена, тамо ликот, не знам, ни кажа, ќе треба да броите тркалца и не знам си што тамо на кој контејнер му фали, брат, да, замисли колку е јако. Ама, брат, идеш ти со ранец и у ранецот па спре, идеш и шараш вака и после идеш и му кажеш утре ден тај вамо нешто, ме На Партизанска 3000 Нема врска, брат, они знаеа све шо како е, носиш тамо ресани, кафе, ракичка, све, брате мили. Па шо ќе направиш? Реално глупост жива е, не знам, друг пат исто, не знам, со Вика Миле, како сте поминале во Кавадарци? Памти што сакаш да кажеш, дали е тоа или друго сакаш да кажеш? Ај, кажи го твоето. Значи имаш исто еднаш со Блажо, со Гало, у парк кога не апсеа. Си ми кажувал нешто, Да, и тоа беше исто крш, мислам. А, со коли нешто кога ви дошле нешто? Да, ама зашо имале некој, значи некој пријави, Гало нешто се искурчи, као кажа, еј, демек, бркај работа, нешто. Му се разрани некој чиче тамо, а Блажо носеше маска, Да, онаква за, газ за маска, цртање, за цртање што. Викнаа џандари, значи, знаев дека ќе викне џандари, добро, викам, дај ќе пресечеме од кај Синдикат, да преминеме на другава страна и, знаеш, по уличките, викам, дај од кај стадион. Не бе, брат, ајде на кај Сепариња ќе идеме. Викам, дај да нема џандари, улетување, не знам, комбе, дифендер. Као да сте. Значи, брате мили, на крај стварно некој Ја би се смеал во таа ситуација, реално. Ме фати смеа, пушев цигара, тој еден, фрли цигара, фрли цигара, да. Што ти е бе, му викам, сега и да фрлам и за таа ми пишеш. Да, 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 да. Му викам, батали, не знам, тамо еден, дај бе, шеф, остај ги деца, вака, демек. Доаѓање, комбе и дифендер, шо прави, графити црта. Се испособравме, вика, поише од Љубе Бошковски, кога го апсат. Лут муавет. Ама тоа е. На крај ти пише тамо привремено одземени ствари, не знам, ете, и во заграда пишено спрееви. На Гало му земаа 16. А како привремено, после ги враќа? Не бе, брат, отидов ја да ги барам и вика, ама не, не може, вика, тие не ти ги враќаме, како бе, викам, ја еве и да се учукам некој, да згазнам некој, не знам, да направам прекршок со кола ми ја одземаш. Да. За секогаш ли? Не се прави памет. Толку заврши. Купи си нови црта. Да, да. Не се прави памет. Јеби га, да. Иначе со Миле за Кавадарци. Еј, брате, тоа беше циркус. Се симнавме, значи патот за накај Кавадарци. Само со Миле си? Не, имаше уште еден лик Боро од архитектура, он демек го земавме да фотка и да снима. Да. И ај со дебелото да се симнеме во Стоби, и ај прошетавме тамо нешто, и имаше некои ѕидчиња, шкртнавме тамо, имало. Се враќаме назад и по автопатот како вози, пушта свињата на мобилен, нешто музика, со двете раце воланот овде му стои, па со другата нешто, тазе шофер, и одеднаш гледам вака до овде, вака трава. Што правиш бе, свињо? Го фаќа паника, вртење вака. Значи така се вртеше колата некако без везе, изгуби овакво контрола, се лупна у банкина, ама ќе се тумбавме многу јако, мислам, колата не беше у возна состојба. Тргнавме кај Блаже дома у Кавадарци. Значи, не знаеш каква смеа беше таму. Ајде, некако со шлеп. Ба, не е баш за смеење. Да, абе, нема везе. Сега е за смеење, се испотетовира, тамо, не знам, пиевме. Значи, не можам да ти кажам. Тоа, ако имам Тогаш Блаже дома тетовираше? Да. Така? Ако имаш видео снимки, може да го вметнеме у режија после. О, брате мили, не знам, тие може да се кај мајка му на Миленце или може да имам на некој стар лаптоп, брате, тоа е за Hangover, оној филмот, не знам, петка може да се снима. Значи со идење на маса, со пиење, со дерење, со Добро, тоа не е убав пример за како треба да биде. Да. Не, бе, така да како многу не треба, подобро. бе, брат, како не треба. Немојте вака, дечки. Немојте да бидете како Don't do this at home. Немојте да цртате Не, али лудница ствари, мислам стварно имаше еден период дека има милион ствари, многу јаки причи. Малце смирено е аутото, не. А да, дали го гледаш тоа како негативно или како едноставно убав дел од процесот и тоа? Брат, не знам како да ти кажам. Дали сите овие проблеми со полиција, со или адреналинот е уште поголем и поубаво е чувството кога нешто е забрането, кога не смееш да го направиш? Дали не било е така? Никогаш забрането и не може да биде забрането нешто што е уметнички израз. Да. Целата работа е што кај нас во општеството не се пишани законите така како што треба, не дека сега за да се правам, не сум ни правник ни ништо, ама не може ми каже некој дека ишаран ѕид треба да остане така, Да. или е подобро јас да дојам и да нацртам нешто, сега не дека треба све да биде така, Да. треба да има и нормални ѕидови, обични, не ишкртани, ама Да, човече, значи, имаме вие не многу, цртате на многу тажни фасади. Ма, мене ако ме прашаш тоа, сите тажни фасади би ги обел, се што е со политички пароли, се што е со Тоа башка. Нено те сакам, такви ствари. Многу Еј, помалку. Нема остави го изгледа тоа, бе, такво, брат, да. зашто? Ако има Нено те сакам, нека Остави стои. го, тоа ми значи. Да, добро е, пријателски. Напиши уште една. Да не знам од која. Да не знам од која. Ги читаш прашањата? Што читам? Све го прашавме, Па читај, кој нема све, што, пола не ги се прашани. помешавме сите. Му реков за дома ќе си ги одговори. Ја знам дека поише сакам за тетовирање да го прашам. Па сега бе, Е, па, ако да, може добро. Да не ги завршивме прашањата, Не, не, брат. не, не, Е, ајде не, да си не, одиме? не. Колку бе што пола сат реков? Па добро е, доста, идеме Треба на да оди на концерт. концерт. Не форсира. Не, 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 Прва Реков, епизода притисок Не, не, прави, му брат. кажав, први пет-шест рифа ќе му ги пеат. А? Ќе му ги раскажат таму. Ти Добри беа. спомна нешто за го зачна муабетот као си почнал со тетовирање, Ирина, прва тетоажа. Ти почна баш во Nameless прво како рецепционерка, рецепционер имаш? Како рецепционерка. Еј, Натали, го дрви. Убаво го пушти, добро. Се шал. Да, бе, Драшка. така, така, така. Да. Така беше. Значи, нешто у кафана седевме, Блажо, ја бе, ми треба девојче или некој бил. Гле, Ама таков е муабетот, што знаел, сега, брат, не лажам. свесно ти кажам. Да, да, бе, да. Не го јасно, ма. Не го објаснува. Да, и кога ни треба некој нешто, ете, се грижев за чистотата во студиото и да закажам таму клиенти, чуда, глупости, да се направат распореди. Уште у старото, малото студио, па после се префрлив Позади фитнес хаус што беше. Чекај, малото беше позади. Позади фитнес. Да. Да, да, да. Тоа е Леле, таму си имам кај инат тетовирано. Мало таму, станче. Да, Да. едно тесно така Да, влагаш да, на. да. Ама не сум те видел таму. Е, па, како не, се ми, погодиле, брат, не да. седев цело време Да. таму. Нека А како ти беше искуството прво? Имаше као проблемите што ги кажав ја на почетокот, бловот ти не беше сигурен баш у тоа, зашо нов медиум, мислам ти си бил сигурен ете у графити, ама влагаш у сосема нов свет. Абе, истото е за сите, бе, Марче. Не дека ја нешто. Истото е нормално, да. Да. Значи, Значи, нема некој сега, Неизбежно ајде, е ќе тоа. почнеш и од прва ти е. Нема шанса. Може и има, ме разбираш. Не, Сега зависи нов и кој медиум е колку тоа. е самокритичен. Сега пак е тоа кожа, не е лист хартија, значи прво сега кад Клиентот се учиш мрда. да ти да. Го боли, не прима како што треба, некогаш боја крвари. Не крварам. Не крварам, нема ама не врска, трпам. Не, да. Си признавам. Абе, Трпев. брат, сега Не можам више До толку. годините ама ти е, да не, знаеш, не, да до знаеш годините, дека ти е него до годините. Знаеш што ми е теоријата? Немам више толку адреналин и не сум Немаш, не си возбуден хајпнат дека и се да, туку одам, едноставно ај. е, А зашо не се На. возбудуваш кога те Па тетовирам? зашо не ми е ни втора ни трета. Па нема те тетовирам више чим не се возбудуваш. А, Многу не. сум возбуден. Драгане, многу сум Драган, не, возбуден. Драган. Ама чекај, па прееска кажу, не ме мести така, у 12 сум одзвонел, ајде те тетовирам. Оваа на рака у 11 у Бадо седев. Не, не знам, не ми текнува. Ја памтам. Што највеќе сакаш да раш да тетовираш? Дали е тоа, дали се тоа твои мотиви, твои дизајни, има ли нешто што сакаш да испробуваш ново во врска со тетовирањето или stick to the Абе, style? У принцип сакам, ете, не знам, вака као стилски ако збориме, тие некои old school ствари, не знам. Со вметнати твои Па елементи. да, нешто така. Зашо ако old school класичен, тогаш го нема драш моментот. Е, па да, ама знаеш како пак и во old school ако ги преработиш сите тие цртежи, сега ружата е ружа, не знам, некои ствари таму. Не можеш тоа кој знае колку да смениш, ама ете, значи да има контура. Абе секаде тоа Old Ти се десило да дое клиент и од прва да ти залепи сакам ова, да, не ја чепкам. сликава? Или мора да има твој печат? Да, бе, брат. Абе, сега види. Така? Често е тоа секојдневие, бе, брат. Да. Има некои луѓе што си знаат што сакаат, не, нема шанси да го премислиш. Брат, нема зашо и да го премислуваш. Мислам, ај порано некако да го разберам тоа, идеш и каталог имало. Леле, колку често ме прашуваат дали имате каталог. Абе, види, до негде кај тоа добро, бе, направи, на пример, Wannadoos у каталог и кажи, друго е Wannadoos, они бараат пример, ми побарале дај ми каталог со волци. Ти текнува? Не, со лавови. Ајде да не ги спомињаме толку лавовите, да не влагаат во глава. Па добро. Доволно, доволно, доволно. Колку имаш истетовирано? Немам тетовирано лав. Немам, немам. Сега ја лав ќе тетовирам кај Марчина. Ќе направам Wannadoos и ќе објавам на стори, ќе ставам. Ете каталог, ќе направам со лавови. Не, ама имаше каталози, сум бил во студија порано. Па ти си 45 години, јас имам 26. Затоа си фатил каталози. Ама нема врска, бе, добро и тоа. Еве, рачунај. Ама Инстаграм ти е каталог сега. Ама ако, еве, гледај. Pinterest? Е, па тоа е многу поглупо. Еве, има артисти други. Тимор има тетратка со Wannadoos и со цртежи негови, сега пак се тоа друго. Ама ете, окей. Спаѓа у каталог. Е каталог, ама unique. Уникатни цртежи, брате мили, си кажеш, еве ова. И ете, Ирина шо прави, истото е тоа. Става малечки цртежчиња и пак е тоа Wannadoos, тоа она може да ги испринта, може ли било како. Каталог е окей, ајде ако се свати као Wannadoos, само за тоа мислев, каталог од волци, дајте ми, на тој момент. Ја пре би му кажал на артистот, направи ми нешто ти што сакаш. Да, тоа беше. Еве ти месец дена што сакаш направи. Не, но тоа пак ќе кажеме, тоа е од човекот. Кој како ги поима работите, како ги сваќа. Сваќаш, едноставно треба ти да му направиш подобар дизајн на некој клиент. Он си го има зацртано тој, си има замислено, џабе не го премислуваш, дизајнот ти е на таблет и не е ставен на кожа, он го нема визуелно како би изгледало. Е, да, колку подобар дизајн и да му направиш. Абе, него не му го мењаш тоа. Треба да бидеш тој што треба да ти го продаваш тоа, ти кажуваш како треба да биде, зашто ти си тој што тоа го работи. На крајот од денот ти да го одбиеш. На зубар, ти ли му кажуваш, бе, брат, како треба да ти ги прави зубите? Или не знам, тој плочки што лепи, ти ќе му кажеш, е, овдека вака, брат, тој има искуство, и на крајот од денот, ако и да го одбиеш, не треба да има bad blood и клиентот да го гледа тоа како негативно или како арогантно. Едноставно не треба, не сака артистот можеби да копира дизајн, сака да има свој стил наметнато, едноставно и Види, ако простиме ти, не ти се исплати да го одбиеш. Више ако треба да се свесни, така? Да, да. Е, овој ме одбива затоа што добро ми мисли. Да, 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 да. Да си некој, ајбе, ќе те ама нема да го ставам. Траш. Што сакаш, дај ќе ја копирам истата. Е, после лоша ми е. Не, ама има и, брат, некако и усвитени глави и све и свашта. Знаеш, имаше, не знам, еднаш. Да, вие знаете поише, џабе, џабе. Тука на врат ќе става. Чекај, бе, 18 години бе, не знам. Хардкор одма од прво. Многу е. А вака да Или на дланка прва, на дланка прва и на врат е многу. Мислам, стварно лепотица. Добро, сестра ми прва е на врат, втора на прст. Да, на крај. Супер. Хардкор до крај, брат. Ама малечки. Не, ако нешто ублажува, абе, нема врска, брат, пак ми е онака како поздрав до може ќе работи у банка, у нешто, не се знае ништо. Не мора да, не мора. Ама и ја разубеди? Види, и да не работи у банка, и да работи нешто што би дозволиле тетоважи, или и да работи, да и дозвола, треба да го осети моментот дека е за секогаш. Подобро на нога, кај што не ти се гледа. Тоа се сваќа, да. Значи, друго е ти, дека не може да ти се избрише, мислам, ласер, нормално такви ствари постојат, ама пак белек може да ти остане нешто, едно друго малтретирање, целиот тој процес. Марче, еди ти да ставиш нешто на врат, као. Да. Зашто да? Као мислам, идеш, во ред е све супер, ама чекај, има начин, шарај се, направи се. Осети дека за секогаш, дека нема да се извади таа тетоважа. Да, да. Може би. Имаш некоја интересна случка, анекдота од тетовирање со клиент, нешто што е вредно да се спомне? Не знам, бе, у принцип сум имал супер клиенти, вака. Не биле некои напорни, имало некаде те се дешавало, прелепи го еднаш, два пати, три пати. Добро, тоа јас го разбирам, тоа е окей, тоа не го гледам како лошо, едноставно, особено ако има прва тетоважа, не се сигурни, сакаат да биде буквално како што е перфектно. Како што си го замислиле, ако треба ќе се прелепи 20 пати, брат, тоа е. Се има десено да станат, после 5 минути не можам, ме боли. И чао, не се тетовирам. Е, ми се нема мене десено, ама после 5 минути јас се онесвести. Ми се има десено и да, да ми се има дешавано да ми се онесвестува така поприлично луѓе. Да, бе. И да, тоа е не знам, не знам зашто. После сум ги завршувал сите, не знам ти. Да бе, брат, сите. Така, лаба, после 8-9 сати, без да трепне, се буди, топ ми е се. Нема гајле 8-9 сати после. Тропа бе, не, не знам што им се дешава. Не знам, на другарка и правев две панделки тука и една на вратот, на врат така, поднав. пребледа, падна, толку ме разбираш. Нормално е тоа. Значи, уствари, тоа е Глупо, ама нема веза. Мислам, супер, не е и шарана имате, да важи, не е прв пат, ама е да се дешава така. Тоа е уствари запознавање прво со нешто, не го знаат моментот, не го осетиле, поише е страв од самиот процес, отколку од болката, и затоа фејднуваат, мислам дека. Не, не. Као не знам кој ми има кажано од колегиве дека му се има онесвестено некој од бричење, брат. Значи, уште не ни залепил стенсил. Брат. Кој знае шо има во глава, шо ќе ми се деси. Без правилно дишење, брат, без девојчиња што се ишарани, не знам. Да, не е прва. Не е прва, брат. И едно девојче исто на кичма и така, знаеш, као правевме паузи. Значи, она, телото е у некој грч, исто има, битно е тоа дали се у менопауза. Мислам, битно е, да, за болка циклуси и такви ствари, да. Ама многу поише фактори се битни, као треба да си доручкуван, треба да си одморен, психички да си спремен. А ја и ти еднаш што зборевме за алкохол? Што сме збореле за алкохол? Зборевме дека за време на тетовирање може да се. Па окей, за време на тетовирање, бидејќи не, бидејќи на алкохолот му треба неколку сати да навлезе во крвта. Ден пред тоа не е окей. Ден пред тоа е хаос. Јас пример секогаш кога се тетовирам, зашто мене ме боли многу искрено секоја тетоважа, и секогаш си зимам по едно пиво две за да се опуштам. Значи, за време на Да, за време. Мислам, брат, да не си претходниот ден направен шајкача, ме разбираш, да не си. Дури претходни два-три дена ја препорачувам. Да, ама сега да не претерувам. Претходна година, да се чист, у црква одење. Да, и да идеш, на пример, само здрава исхрана, не, салати. Не на Тибет знаменцана да ги симнеш, да дојдеш, ете така. Да. Може. Крај. Нема врска, ама и болка е релативно сега. Секој различно. Сите различно, бе, жени бе, поише трпат, мислам. О, нека не. А, поише трпат. Ете што му мисли срцето, гледаш? Ми се испушти. Нема врска, не, тој факт можам да го побијам. Јас сум размислувал, као сите, нели, зборат и девојчиња, тоа го зборат дека жените, дека они поише трпат, ама процентуално они помали тетоважи ставаат, брат. Не можеш да споредиш. Не е исто, да. Нема шанси. Да, помалечки. Не е исто пола сати и 8 сати, брат. Нема муавет тука. Прав си. Така да, не трпат поише жените. Мене знаеш што ми беше првата тетоважа? Пола рака. Супер. Што си сакал да бидеш? Бедес, што? Бедес. Да, сакав да бидам и ја направив уште пола. Се осеќаше бедес? Па не. Не. Уште не се, па треба уште да ме тетовира, гледаш? Е, па тоа. Не, више реков дека нема да тетовирам, зашто не ги вреднуваш моите тетоважи. Не, дека немам адреналин. Немаш адреналин, точно. Може да го врдраш, ќе ме тетовира, брат, што? Но, е, со којл ако сакаш. Да биде бодење. Не, ама грбов ми остана, така што Мал ти е грбот за сесија и пол може да се заврши. Ето. Све завршено. За 6 сати и литро солзи. Имаш ли, ајде, дајде. Ама гледа, што стварно чита бе, брат. Аме Натали бе, па, брат. Ај постави, ај прашај го нешто сега. Па прашај го нешто. А што се тепаш? Може да не ме шутираш под, зашо ме шутираш под маса? Не му стигаат нозете. Нема тоа прашање, брат. Гледаш дека доле ми висеа као на ноне ми се. Хамти Дамти вака со наџија, да. Едвај нокти пуштав за да ми фатат доле, брат. Фред Флинстон. Кажи ми, имаш ли некоја инфлуенса, ако воопшто имаш, уствари, у светот на графити и у тетовирање? Е, ајде, чекај, чекај, извини, одрежене барат. Ајде, Лука. Спремни сте за пица? Опа! Јас сум спремен. Може, може, може. Треба да улета пица и нешто да јадеме, или? Нешто рекоа дека имаат изненадување. Што сакав? Па ти реков да не јадеш, уствари. Е, па сега да не јадеш. Опа, може. Ова? Е, па нема да се... Што ти се тресат? Види ли, вака ми ја даде. Па не можам, види го тоа. Не носиш капучино. Ами вика преска, пушти се, не се секире. Ај, бегај, ти се тресе. Марко уложи доста у тањирите. Вака, пре, на ти ја пицава. Оваа пица, мислам дека Значи не е да тањирот, брат, до Лука. Да. Не, ама оваа е многу здрава е со овакво. Оваа е крими бейкон пица од 15 за 12, поздрав до нив и фала. Ајде ќе пробам. Вајда е добра. Сигурно. Може да правиме и муавет. Да, ја ќе пробам како. Марче, нека ја. Беше прашањето? Не знам што ти беше. Инфлуенса. Дали од А, да. Дали имав друго прашање? Дали пратиш стилови или поставуваш стилови? Опа. Да, да, да. Дали пратиш стандарди или поставуваш стандарди? Брат, може да си тераш како ти е тебе кејф, не дека мора нешто, нема некој. Не, сигурно си имал некој узор, нешто. Абе, да, види се, нема некој, значи сите гледаме ствари. Марче, не џвакај на микрофон. Добро, ајде. Па зашто ни ја даева, уствари, брата, не јади пица? А, да, ај, врати му со тресење. А вака може? Или да не јадем уопште? Бе, сигурно шматаш. Да. Па што има врска, бе, брат? Џвакај. Да, да. Џвакај у себе. Ама што има врска, као да не Што има врска за затнување овие Добро, бе, дупки? После ќе го испереме микрофонот. Ајде. Да, добро. Абе, пратам и графити и тетоважи, така да, значи, битно ми е, сега не, дали имам некој што ми се свиѓа, не, немам она стриктно да кажам, еј, овој ми е многу јак. Има, брат, пар луѓе, сега, не знам. Ама имаш Вајда и стил, Да, у да, тој да. стил тоа Да, е, у да, овој да. стил. Не, да. Па ја барем така мислам. Да, од поише, ствари, секој си има. Да. Не од конкрет, ако си конкретно од еден, ако црпиш, тогаш ти си копија него. Да, точно. Дали сметаш дека едукацијата и образованието е неминовно да се бавиш со креативна уметност? И дали е добро кога немаш влијание од институции? Значи, дали, еве, за да се бавиш со уметност, за да се бавиш со уметност, за да се бавиш со уметност, мора да си иде по тие правила, тие чекори, запиши ликовна академија, Абе, брат, запиши види се. средноуметничко или многу е подобро кога немаш никакво влијание, Сигурно мислам, од институција, од образование. Па не дека тамо нешто со инка ти ставаат во главата, сепак е тоа ти колку ќе се потрудиш, сигурно дека има повеќе, поголем плюс од Тука тие што спаѓаат и учат. работилници што се организираат. Не бе, не, и општо, такви еве. ствари. Средноуметничко, факс. Значи, сигурно тоа е една добра овакво, како да кажам, подкрепа за ти да се изградиш како цртач, Значи, у не секој само случај, јас како сметам па дека е добро, да, дека бе, да. не може да биде негативно, може само плюс да си од тоа. Порано било друго, порано, како што ми кажувале стариве, постариве мајстори, генерации, имало генерација кога на академија цела генерација личела и сликала како нивниот ментор. Тоа сега е Е, да, забрането на да. ликовна академија, не смеат да ти фатат ништо, ни молив, ни Па не ни четка, треба така да те не ни ограничуваат треба, во која било Нема уметност, барем е правило, така. уствари, Така. ни од тетовирање. Па брат, глупо е сега ти да направиш мини-ми од себе Да. или не знам. Ама тоа е несвесно, они несвесно им Па, наметнували, може тоа ти влага под психа. Абе, и истиот личиш муабет, еве, не знам. Керка имам, не ја терам, брат, сама црта, сваќаш, не сум седнал да ја кажам, еј, ова вака прави го. Она може, на пример, да има само да биде подобра од другите деца со тоа што ќе искуси и ќе проба различни ствари, ете, пробала како се функционира со спреј, со акрили, со четки, со Пробала све и спреј, бе? Да, бе, брат, Да, бе, ете, има. пред дуќан има Ќе едно ставиме малечко сликичка, не? нацртано, не знам О, како браво. да ти кажам, и Мислам, со да. маркери, и со спреј што фарбала, и мила на мачка. Тука се, брат, нив све им е тоа приступачно, не знам како Да. да ти кажам. И низ игра тоа го поминува. Сега ја да седнам и кажам, еј, вака, брате, мили, тоа не правиш со Нема, може и деца. одбивно Може и да ја стане. насочи погрешно да размислува и да ја ограничи. Затоа не треба Да. така, него треба секој да се гради. Ти сигурно на факс тамо тие работи што ги учат се, ете, као темел некој, основа, па после ти си одбираш што тебе ти е битно. Затоа, на пример, ете, као стилски. Интересен ми е, на пример, за у графити сценава и у стрит арт е Давор Кешкец. Да, Има да. нешто онака Давор од као Академија скроз исто е, колега ми да, скроз е различен од другите. Има многу дечки, ете, не знам, ја пак ги спомнавме и преска, и Балдо, и Миро, и Блажо. Сите си имаат свој стил. Ништо не можеш да утнеш дека не. Да, да, да. И се градат како Да, да. како овакво, Нема како муабет. уметници. И има нови, еве, не знам, сега има нови, не знам дали ги знаеш, Малиов кај Целеш работи, Арис, Да, бе, да, има нешто тие да има. 165 или 163 Графите што круг, тие работи. како беа, да, тамо. Има Значи, интересни има, кул баш дечки. има, едно од прашањата ни е, графити сцената порано и сега, дали мислиш дека има разлика нормално, Абе, како има све, разлика, дали е мене, сега на пример, подобро, дали порано било? Носталгичар сум по тие ствари, на пример, многу Да. ми биле интересни стварите Миле што ги правел, не знам, ете, ми фали дружба со Целе, со Руки, не знам, тоа што, ете, и Ифо Цека, на пример, тоа што го има работено и цртано. Ама Ифо е тука. Да, бе, Ама не тука е, црта. не е толку активен, толку активен. не знам, ете, сега ми искочи нешто, лани сме цртале ова време, валјда, со него и со тате. Така да, не знам, мене ми е кул као онака, као ликови ми се екстра. Така да, имало и повеќе, ете, не знам, и Ивица Джез 83 го спомнавме, и не знам, едноставно е еден уникатен пристап, уникатни цртежи таму. Така да. Джез баш Знаеш, уникатно, баш. пак онака, мислам дека треба напред да се иде таа една фаза, ајде само она throw up и бомбинг, се презаситува човек некако после. Знаеш, ете, да, ќе видиш Old City, ќе нацрташ све и свашта, ама, знаеш, некако дај нешто и друго и Уствари, најбитното е сам со себе да си ја задржиш играта и ти кога ќе црташ да си кажеш: „Еј, ова ќе го правам сега“, и тебе да ти биде убаво. Ти се случува млади артисти да те бараат за совети, за соработки, за Е, па, за тетовирање, тоа, и за графити и за тетовирање. Ама, посебно сега за графити ме интересира, пошто Не, но, ја знаеш не како сум сретнал млади добри графитџи. Да, ама Има, брат, сега ги Јас спомнав. зборам конкретно, вака као, добро, сега не се на твое ниво познати, као знаеш дека е драш, ама Ама ти треба искуство за Абе, тоа, ти треба километража. Имаше порано се собиравме, ете, кога беше Целе тука. Тоа беше местото пред Графити Шоп, сме се собирале и сите сме комуницирале, сме збореле, ете, доаѓал и Давор енеска и не. Да бе, да бе. Ме зема еднаш гриз од баничката, не знаеш колку бев радосен. Боже Господи, шокон. Ми зема лис од сладоледот. Да, еден лис. Да, еден лис. Нема волја. Крај. Драш ми зема лис од сладолед. Добро, продолжи, извини. И сега некако фали тоа, не е собиралиште таму. Не знам, неколку пати, ете, може треба да се врати тоа као, ете, да седнеме некад, да скицнеме некои скици заедно или нешто да се да се на тоа конкретно на тој начин да се активира тоа или, ете, на пример, да направиме некои заеднички стикери или нешто, заедничка илустрација, на пример, на која што може да Куманово ќе се надоврзам ова што се случува 5-6 години, значи секоја чест за Дејс и за Трендо. Да, да, да. И Даре, не знам колку има улога во таа организација. Значи Форма Куманово се и кажи го и Брко и Да, и Брко. Значи сите се. Не знам ја уште од старт тоа кога се 5-6 години, така? Да, да. 5-6 години поред се случува графити фестивал во Куманово. Значи во Скопје не се случува. Секоја чест за кумановци, нека продолжат, нека тераат само напред. Значи реално една од најдобрите дешавки у годината за тетовирање. За графити, да. Еве, треба за тетовирање да збориме. Мора чепнеме сега нешто. Значи, рековме преска дека уствари убаво е кога убаво е било какво школување за цртање, за ликовна уметност. Тогаш тука би го ставил дека сметам јас, не знам дали ќе согласиш, дека убаво е и ти си имал еден вид на apprenticeship кога си почнал да тетовираш. Искрено мислам дека тоа е најдобро нешто за добро, почетник. Да, брат, ја не се ни осудував сам нешто да направам. Прво гледаш шо како прават другите, да научиш како да наместиш станица, да ти биде тоа пиц-пец клин, да не го направиш. Да. Однос со клиенти. Апсолутно, абе, брат, види. Прво, тоа све се учи само кога си во студио. Нормално. Значи во студио, некој што веќе тоа го направил. Сега тоа дома, мислам, нема ништо лошо и дома да пробаш. Потежок е патот. Но поише грешки ќе треба да биде клин, треба сега, брат, дома и сега треба огнат да влезеш и тоа е. Ама да има некој да ти се погоди apprenticeship да фатиш, нема подобро нешто од тоа. Едноставно олеснето ти е, мислам, не е тоа грешен пат, не е дека ти си читнал ако ти е олеснето. Да. Многу марчо. Идеш и некој веќе тоа ти го дава вака од себе, те, не знам, мене Блажо ми кажал и ова вака треба, пробај ваква машинка, Блажо ми купил машинка прва, сваќаш. Ја користев нивни машинки и после тоа е непроценливо, едноставно да ти го каже некој да седи позади тебе и да ти има фул поддршка да имаш од него, било каков совет, нема. Управо си. И така да мислам дека добро е да отидеш у секој случај некој да ти ги каже тие ствари. Абе, види и за понатака е така бе, брат, не знам како да ти кажам, ете. Ќе го скратиш процесот. Реално, ама еве искачаат нови машинки, нешто ново, не знам, било шо, ете купил некој, пробал, ете, нови машинки wireless, не знам, Мичич носи ствари, пробај ова, направи, значи тоа е тоа, сваќаш. Го спомнавме Мичич, ќе го спомнеме и Блаже 1347. Поздрав, најдобрата крема за афтеркер. Така. Ама со добар тон го кажа за афтеркер. Као, Натали. Вака држи. Требаше еден круг вака да. Ама у подвезици доле. Па може не се гледа, не знам како. Не знам, брат, како е облечен. Ти го шутираше тоа. Чекај да ме гали. Босе. Затоа ја овак осеќам чудно. Рапала ти е петата. 1347. Намачка ја петата. Можам ова со пети да мачкам. Све, и лакти. Од кога ќе изгасиме камери. Е, па добро, не ни треба да купуваме зејтин од бензинска, може со ова да се трљам. Пеливански. Дали има најкреативен период во денот кога си најдобро, најпродуктивен, дали има некој посебен дел во денот или кога треба да си сам, Кој ти е процесот на, имаш ли рутина пред да тетовираш, пред сесијата, не знам, правиш, возен си, не знам, у што си? Го скокна она, од каде црпите инспирација? Не, не, не инспирација. Која е твојата рутина? Кафе, знам, не пиеш. Мислам, треба да си влезеш у зен. Не, почнав да пијам кафе од кога не пијам толку многу алкохол, ај викам нешто сега. А пиеш кафе? Па да бе, некад па малце, сега. Него ни понудив. Не бе, го нема врска бе, брат, не, кема, ај сега уште кафе. Ти нема го понудиш сигурно. Па нормално. Па да, да. Себич. Не, нема врска. Немам никаква рутина. Обично сакам да почнам со работа порано, посвеж сум. Да, да. Јас од аспект на тоа дека порано на кај 3, 4 попладне. Не бе, брат, многу рано почнам, ја им викам у 9 да дојдат. Озбилен сум. Тоа е супер. И готов сум. Овој озбилен беше иначе. Не бев озбилен, бе, брат. У 9, не, рано му е 12. У колку? У 12? Па 12 и у Nameless ни почиња си. Брат, не знам, класика ми е 12. Абе, стварно е многу рано. Знаеш како сега треба некаде те сум готов. Јовче и Јуле се спремаат за работа градинка и брат, мене ми почиња денот, што нема легнам да, да се доспијам. И боле си завршуваш порано со денот. Средоеш дуќан, местиш тамо, почињаш, ете кафе, мафе, имаш време за све, ете 9 доаѓа, до 10 почињаме, ме разбираш. Посвеж сум и после, на пример, ќе завршиш до кај 4, 5, ако е нешто поголемо, и брате ми имаш време и за фамилија и за све. Да. Од тој аспект ми е боле, иначе не за нешто друго. Али немам некои ритуали, нешто да седам, да медитирам или не знам, да вртам кругови. Не знам, за мене инспирација или ја имаш вака, или ја немаш. Не дека има начин. Брат, барем ја така мислам. Значи инспирација за ако цртам нешто друго, а ете сакам да сум сам, ќе си пуштиш нешто музиче, у некој друг state of mind таму у главата и да, па тоа, за тоа и мислев. Мене знам, ти за сликање сакаш да одиш на страна да не е ни Скопје и да сликаш сам. Не, си земам сјателје и нема. Добро, да е на страна на Скопје, така да тука ќе биде. Ама еве спомна музиката, тоа е исто дел од процесот. Мене искрено, баш го имам правено муабетов со, не знам тебе дали ти имам кажувано, кога треба сум full фокус. Сега за малецки да тоа важи за било што, не ти треба многу реално фокусирање, исто ќе направиш и да не си спиен и да не си фокусиран. Ама кога имам јака слика или кога имам платно некој кој треба да направам, мене ми треба full фокус. Дури и музиката сакам да е тоа што да ти е погодена. Погодена. Амбиентот се ми влијае некако, не знам. Подсвесно музиката клучно ми е за да бидам full in focus во тетовирање, во сликање. Да, ме. Така да, види, све тоа влијае, знаеш, пак е тоа некоја си фреквенција на звук, различно вибрира, различни чувства и емоции ти создава. Сите сетила сакаш. Ја обожавам и кога тетовирам и некој да ми држи вака пица и да мирисам и да слушам, да, и сетилото на мирис да го задоволам. Да. Добро, нека биде некоја добра на парфюмирена госпожа. Не мора да мирисаме качкаваљ. Така, именно. Тоа сум јас. Добро. Едва и чека сега да почне да. Не можам више. Сега се тресе као Лука што се тресеше тука. Влезе. Дојде вака. А преска Марко смириса, значи ништо страшно. Ништо страшно, уште се тресе онаму. Чека. Не е добар. Добар. Добар е. Добро е, добро е. Не да Боже му кажам. Уште многу ли имаме? Гледам, гледаш на сат, па ете на концерт сум. На концерт. Помина прв реф. Режија? Сигурно е 8. Не, не, немаме сат поминат. Не знам. Имаш уште нешто да го прашаш? Не знам. Сат поминат. Па тоа е тоа што. Траше на концерт. А, ја имам да те прашам за млади артисти што се плашат да почнат со тетовирање, што совет би им дал ти вака да ги окуражиш малце? Зашо OG in the game. Реално е да не речам страшен процес, па е, брат. Зашо ставаш нешто на некого што ќе му трае до крај на живот. Дури страшно е тебе да ти стават, а не па ти на некој друг, што е уште поголема одговорност, реално. Абе, знаеш како, некако и ова отиде у курац. Па така некако. Кажи си бе, кажи си YouTube. Него ти итна ова. Не, не у курац, него Нели рековме Некад ќе става. Значи, морам брат да те прекинам. Имавме муабет, он беше најгорд у свет, да. дека помогнал со нешто. Фората беше ако има пцовки, да нема тит, туку да има тет. Као тета тет, И го кажа тоа и ние сме као добро и ваков беше. Најгорд, брат. Го хакнав системот. Сега ја него ќе го тетовирам тет. А? Ќе му пишам да му стои. Ама ти текнува што се кладевме ние. Да. Така да тоа ќе го кажеме валјда. Тоа ќе го кажеме после. Мижеечки, бе, брат, Две недели од кога излезе ова. Джек е Една недела Една недела? Една рековме, немој да Ама така мене ми одговара поише ако една. Па и мене ми одговара. А шо сте се кладеле? Шо ти да го тетовираш него? Не, тој што ќе изгуби, да кажеме? Ајде бе, кажи шо. Он кажа одредена цифра, јас кажав одредена цифра и продуцентот, колку виски ќе има првата епизода и кој ќе биде најблиску до таа цифра, ќе го тетовира логото или името на Тет-а-тет на подкастов. Кој ќе биде најдалеку уствари до реалната бројка, прва недела, да, што ќе постигне подкастот. Ама чекај, не те тетовира тебе? Не бе, јас сам немам дозволам или даме или некој ева. Не бе, или сам да се направи. Треба да овие раце бе. Абе една затворска треба. Знаеш какви линии повлекувам. Фала ти. Фала ти. Е, па тоа е. Гледаш, не дава шанса на млади. Тоа не го рековме бе. На млади артисти не дава шанса. Па нели ризично е, сега кажа. Гледаш, па затоа го прашав за да ме окуражи мене. А ти сакаш, ти си млад артист, како си ти млад? Млад со У главата колку си млад? Млад сум у глава. Еј, ни рече Лука, привршуваме. Да, и не, и те прекинав. Не знам шо за младиве артисти дали одговори, да ги охрабриш. Сите што сакаат нека почнат, треба да си пробаете, тетовирај си ги прво другарите или не знам си како, или сам себе. Нема да ти се наљути. Никогаш не е тоа погрешно. Сам себе, да. И окей е све тоа. Мене ми е само дека некад иде онака у турбо фолк, некад е окей, некад е, мислам тоа пак зависи од луѓето, така да не знам, треба секој да си го одлучи патот по кој што ќе иде и да биде спремен на грешки. Значи не е само за грешки и да не се разочара од грешките и да продолжи да работи на себе и на талентот и на тоа што го сака. Неизбежно е, рековме. Актуелно е до степен да, не знам сега, сите нарачаа едно време од AliExpress, не знам што таму машинки. Стварно ти кој што викаш на еден месец или на не знам колку време искачаат нови. Така беше. И као уподеме и еднаш пак, брат, тоа ќе стивне. Значи пак тоа некако исто е како у графити, ќе видиш дека истото ќе се деси. Ќе има, ќе останат некои, другите ќе престанат. И така тие што ќе се трудат, највише ќе останат највише. Абе брат, тоа се само трендови, не знам како да ти кажам. И ова е исто тренд е сега. Не знам, тетовирањето не е баш тренд. Трае многу долго. И се поише и поише. Може сега па уште, мислам дека уште не е, идеме кон пикот, не сме она у Ја така мислам. Идеме кон пикот. Да, кон пикот, и после можно е само да стагнира, не верувам толку да падне, зашто нема, искрено нема машина што може да не замени. Нема, поради што ќе падне? Поради што ќе падне? Има некои веќе почнати такви ствари, као Не, нема шанси, тоа мислам дека за 100 години тоа ќе биде као што треба, ние тоа нема го доживееме. Да, ама не, и од аспект на тоа дека пак се тоа некој handcrafting ствари. Handcraft, значи, точно, да, не може тоа машина. Традиционалната уметност нема да умре никад, нели има новиве овие AI, AI тамо. Значи, не знам како да ти кажам, едно време прво си викав, "Фе, what the fuck?" Да, убаво е тоа да го спомнеме. AI, баш споревме на пробата која ја правевме. Не знам дали знаеш, уствари, многу од тату артистите го вметнуваат во тетоважа. Значи, што мислиш за тоа? Па ќе ти кажам јас што мислам. Некако сега до толку, ако треба да ја избегнеме као човечката свест да ти употребиш твоја логика и твое размислување како да склопиш еден цртеж, исто ова, брат, ти треба, на пример, можеш да го направиш, ете, да ја шифтнеш раката надоле. Не, мислам, еве, разговараме конкретно за цртежов, пошто немам другачие како да го посочам тоа. И сега ти ако му даеш команди на AI, не си го направил ти, не си го направил тоа. Да, ти ќе направиш изведба на цртежот, ама брате, мили, направи го и дизајнот да е твој. Твое копирањето, твое Значи, на крај ти си само алатка. Ја мислам дека AI-от, баш зборевме, треба да го гледаш као алатка за можеби да ти помогне во некој креативен процес Да, или ама во после некој да го измениш, да имаш, ама не да го ископираш. Не, значи имаш твој више печат. Тоа еден се хукне ли за тоа, брате, тука више еден центар у мозокот ти умира. Да. Дефинитивно е така. Точно. Види, сите тие алатки, таблет, маблет, све тоа, замени лајтбокс онаков за да прецртуеш работи, па ти да можеш да се прилагодиш на све. Не знам, не, натаму иде светот, џабе е да збориме, ама мислам дека треба да се цени повеќе човечкиот фактор и човечкиот труд. Па и да ти така и ќе создаде цртеж од свој ум. Не, мислам, и AI ние го имаме изгенерирано. Тој учи потези од тоа веќе ти што, како си гледал, како си Црпи цртал. од веќе постоечки ствари што ги има. Значи, Од интернетот. Ама не може да измисли нешто ново, не може да Абе, сигурно има опција, на пример, ти да му пишеш, еве, да му даеш команди, на пример, стилски. Да, ама пак како постојат тие работи. Да, и тоа се веќе, да бе, тоа користи цртежи кои што можеби некој не се сложува да ги користи. Да, буквално сите датабази ги користи. Барем ја така знам сега. Кој како го гледа, не знам. Мене ми беше онака, со Мачка сме го разговарале, као он работи гейм дизајн, на пример, ако тоа така стига, вика има алатка, вика ти имаш готови веќе карактери, све. Све ти е готово, ме разбираш, и као која е поентата, ќе ги замени овие што се дизајнериве и цртачиве, илустратори, као ступите, човече. Да, баш. Ма тоа е голема закана, тоа баш. Па и не треба да го гледате како закана. Не, не, за утетовирање не баш, ама не, за утетовирање не, ама за други ствари да. Како е закана. За други ствари да. Знаеш, баш како знаеш како да срчаш, сум приметил, таму има киворд што многу ти користат повеќе. Не, а зашо користиш ли срчаш? Као, да, сум проверувал што слики прави, тоа е нереално. Онака баш као што имаш у глава замислено, така ти ја дава. Као, до таму иде. Дури може од истата слика уште 10 пати добри насоки му дадеш, ама ако и даваш добри насоки, брате, тоа. Мили, но страшно. Ја не сум употребил до сега. Е, пробај го, има на Дискорд, има сервери, ќе видиш како функционира. Mindfuck ми е, ме разбираш, тоа ми е како многу е чудно, бре. Лудо е да ти. Сега некој се трудел да ги стекне тие скилс за цртање и нешто има таму што е читинг, така да. Нема везе, како и да е, мора да се прилагодиме на тоа што следи. Секој треба да си го како сака на крајот од денот. Да. Абе, не, види, Марче, треба секој да си го тера своето. Ти дали е исправно, дали сакал, не сакал. Треба да користи Луѓето, брат, треба да си одлучат сами дали е битно тоа за нив. Да има, на пример, убавина у еве молецот да има тука, да му фали некое влакно или не, или не знам си што. Така да. Така. Тоа е тоа. Брат, ако е за тетовирање, не е само ради тоа, толку више. Мислам дека не е толку, јас да може да збориме ние уште 5 сати. Па јас да гледам би ми бил досаден ти више да слушам, така да мислам дека е доста. Мене ми е досаден драж сега што го гледаме, више. Кажи, доста е више, извади го тоа испод меѓу нозе што ти е. Ај, дај чварките. Да, имаме чварки. Значи ова не е никакво спонзорство, да напоменеме, ова е пакетче од Краш за драж. Краш за драж. Крај. Никакво спонзорство. Ништо, ова давање сега на Јовка, здраво, диетално. Да, за Јовче. Да. Имаш таму Краш Експрес, леле, најболи. Текиња ли у овие порано имаше некои шаблони? Да. Имаше. Марче не му текна. Сега не, не се отворени, не се секирај. Гледа, провери дали е отворено. Не бе, море, тука имаше. Не бе, малце јадевме ние, дојади го ти. Зркала, да накапан. Не е пробано. Не, имаше порано као шаблончиња, вака со моливче да си направиш. Да, не знам, не сум бил. Е, Марче, тоа не е. Ќе затвараш? И жолти беа. Ќе затвараш? Фала ти многу, брат. Фала ви. Што не испоштува, се надевам што не истрпе 6 месеци. Да. Денес, утре, денес, утре. Ајде, те молам, те молам. Добро, не. Ќе направам се што сакаш, само дојди. Не, нема везе, бе, супер е, дај Боже да тера. Мене знаеш што ми е целиот момент? Истото тоа што го правевме муавет на телефон. Да не се повтараме дека цело време е тоа као битката со Дон Кихот, као дека не сакам да ги убедуваме луѓето дека подобар е светот кога има уметност и цртежи, него едноставно треба да го правиме тоа и според мене ете, Нено да го води тоа и ти да ги кажеш твоите ставови и да дојдат други луѓе, знаеш, тоа е поентата, да дојде некој да си ги каже работите. Да, окей, убаво, да има сега не знам платформа колку каде е што тоа ќе може да се битно каже за тоа. луѓето, да, Да има платформа. Се Знаеш, надевам како дека е битно и ќе биде битно. Сеопшто опфатено да ете, не знам, да не е само за тетоваживе, не знам, ете, и да ги викнеш колегиве твои Дейвид и Дари или не знам си кој таму и трендовац и мендовац. Знаеш, да се раскаже приказката не е само дека тетовирањево е, него има општо онака и да се раскажат многу, многу работи околу цртањето, така да тоа е тоа. Фала ви, дечки, за покана. Се надеваме парт 2 ќе правиме. Па има уште многу работи не кажа. Да. Добро, да, ама ќе правиме сигурно и ќе ти донесеме нешто друго ако. Ќе смислиме. Готово. Ајде, фала, фала. Ајде, дечки, бидна.